Колега Стевананџија, знаете што е апсурдно? Да донесете закон за хонорарци, по три месеци да го повлечете. Знаете што е апсурдно? Да сакате да воведете екстерно тестирање во високото образование и тоа да го повлечете. Знаете што е уште апсурдно? Што сега после ова законско решение наше за екстерно тестирање, со кое што баравме да се укине, вие наредната седница ќе поднесете закон за истото. Ќе не копирате или некој изменет модел. Знаете што е апсурдно? Кога ќе поднесеме ние закон за прекршоци, вие за намалување за 50%, вие да велите тоа не може, а потоа истиот да го поднесете. Знаете што е апсурдно? Да кога ќе поднесеме закон за енергетска сиромаштија, вие да го копирате, ама лошо да го копирате и дупло да ги намалите парите од тоа што ние ги бараме. Знаете што е апсурдно? Да предложиме закон за стечајни работници, вие да го одбивате четири пати и вие да донесете само за една третина од стечајците, другите две третини да не ги рачунате граѓани на Република Македонија. И тоа е апсурдно. И немојте така да се потсмевате на нешто што е сериозно. Еве, јас ви тврдам, гласајте го законот за минимална плата. Нека биде 11.000 денари за сите работници што зимаат под сегашното ниво од 9.590 денари или 8.050 денари во кожарската и текстилната индустрија. Ако има еден отпуштен работник, ние ќе ја сносиме одговорност, бидејќи предвидуваме надоместок на парите на работодавачите, за да не им дојде премногу пари, да не се доведат во ситуација да не можат да ги платат работниците поради конкуренцијата. И вие сега испаѓате и велите, апсурдно е сѐ што прави опозицијата. Колега Стевананџија, апсурдно е што вие не сакате да сфатите дека во Македонија има други кои што поинаку размислуваат од вас, кои не сакаат само гол популизам и реклами на телевизија, да се шета некој со микрофонче како реалити шоу и да изиграва дека е Господ и ги решава проблемите. Ние нудиме решенија. Е, тоа е разликата, а вие тоа го велите дека е апсурд.